Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, денес се навраќаме на проектот Кружен тек, кој ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот Зоран Алексов во неколку наврати го споменуваа како нивна капитална инвестиција, а воедно градоначалникот Зоран Алексов го спомена и во неговиот отчет како основа на тоа што го има изградено, за основа на тоа што го има направено изминатиот период. Меѓутоа, очигледно е дека нивната перцепција за она што е ефикасно и ефективно е целосно искривена. Како може за ефикасна и ефективна да се смета изградбата на кружниот тек кај Басалт, која трае повеќе од 18 месеци, а воедно чини 3,5 милиони денари? Со оглед на тоа што изградбата на овој кружен тек е сѐ уште далеку од финализирање, можеме да заклучиме дека во наводници капиталната инвестиција на ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот Зоран Алексов ќе чини многу повеќе. Доколку тие сакаат да го научат вистинското значење на поимите ефикасно и ефективно, за споредба, за илустрација, можат да го земат кружниот тек изграден на влезот на Штип, изграден во периодот кога СДСМ ја имаше локалната власт. Објект изграден за многу пократок временски период, со висока уреденост, репер за сообраќајно решение според сите стандарди. ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот Зоран Алексов повеќе не може да ја замајуваат јавноста дека сѐ што прават е за доброто на граѓаните. Граѓаните разликуваат што е добро, што е вистина, а што лага. Тие сакаат дела, а не празни зборови и ветувања. Благодарам.